Струмичката општа болница кубури со крвни единици. На повик се јавија Црвениот крст. Бараат од општина Струмица и крводарителите да надокнадат со дарување крв она кое што и недостасува на општа болница Струмица. Од раководството на болницата потврдуваат за намалените резерви на крв, но се надеваат дека со крводарителските акции граѓаните ќе помогнат да се зголеми бројот. Црвениот крст организира акции во време на пандемија, по сите протоколи, а целта е јасна: спасување на човечки животи. Не дека ќе останеме без, дека Струмичката болница е без крв во овој момент, меѓутоа ако продолжи ваквата тенденција на откажани активности околу крводарувањето, значи и тоа може да биде извесно, посебно сега во летниот период. Ване Трендафилов е долгогодишен крводарител и нема дилема кога станува збор за дарување од драгоцената течност. Крв дарувам од 80-та година, уште во југословенско време. Во Београд бев прв пат кога бев во армијата. Крв се дава да спаси живот и тоа е благодат за еден живот. Секој понеделник, вторник и среда, Центарот за трансфузиона медицина во Струмица е со отворени врати за сите граѓани кои сакаат да даруваат крв. За потребите на пациентите во Струмичката болница, додека да се зголемат крвните единици, ќе се позајмува крв од клиничка болница во Штип.